Со диалог се решаваат работите. Ви благодарам и на трпението што го имавте, ама на крај резултатот што заедно го постигнавме, кажува дека диалогот со граѓаните секогаш е добре дојде. Така е. И јас како пратеник од мнозинството и Бојан Дорган, каже, ветуваме дека ваквиот тип на диалози видина ќе бидат и почести и поредови. Драги бардовчани и бардовчанки, драги граѓани на Бардовци, морам да изразам големо задоволство што сме вечерва тука, со убави вести и со убава атмосфера, каде што граѓаните и барањата на граѓаните се послушаат. Верувајте, ова не беше ниту лесна одлука, ниту нешто што можеше брзо да се направи, но го завршивме успешно и го завршивме во интерес и на барање на граѓаните. Како што сите знаете, владата вчера на седницата донесе одлука за стопирање на градбата на Центарот за странци во Бардовци и одлука за со која што беа задолжени две министерства да бараат нова локација во населено место, така како што бара граѓаните на Бардовци. Мислам дека е ова голема победа за граѓаните, но голема победа и успех и за владата, затоа што не може владата без граѓаните, ниту граѓаните без владата. Затоа во овој диалог имаат граѓаните дилеми, има граѓаните проблеми и има стравови. Ние покажавме дека сакаме да ги чуеме и дилемите, и проблемите, и стравовите на граѓаните, и не само што сакаме да ги чуеме, туку сакаме и да ги уважиме и да донесеме соодветни одлуки за да имаат мирен живот, за да имаат спокоен живот и за да веруваат во институциите. Мислам дека ако ова го продолжиме како тренд, ако умееме да признаеме кога некогаш за нешто сме направиле пропуст и ако ги послушаме граѓаните, успехот е загарантиран и за граѓаните и за нас. И затоа ви честитам на вас и на вашата упорност и би сакал да ви кажам дека вратите на оваа институција ќе ви останат отворени за сите ваши проблеми и за се она што ви треба и како населба и како општина и секако како граѓани на целата држава. Ви благодарам што дојдовте и што не поздравивте, на вистина не значи кога гледаме дека има резултат и од нашите залагања и од залагањата на... Ние ви благодариме на... Само уште нешто би сакал да нагласам. Знам дека сакавте, бидејќи ние разговаравме, да дојдеме тука јас и Славјанка, меѓутоа верувајте, поинтензивната дискусија од луката беше донесена на владата едногласно, без никакво противење, што значи ова е тимска одлука и би сакал да им честитам да се заблагодарам на сите членови на владата и на премиерот. Ви благодарам. Благодарам и на вас. Добро вечер. Како прво да се заблагодарам на министерот Марики и целата влада позади него. Ова е успех на граѓаните, но без министерот и владата немаше да успееме да го постигнеме овој договор. Министерот кажа се, голема поддршка до сите граѓани што се бореа 3 месеци заедно со нас и што успеавме на крај да склучиме договор заедно и да ги поминеме сите овие препреки и да дојдеме до заеднички јазик. Ви благодарам многу. Одлуката е веќе заедно тука. Само да се договориме тука. Одлуката е веќе донесена, нема што да се враќа назад. Она што останува е да се најде новата локација. Не, не, не. Верувајте, еве нека кажат, јас мислам дека до сега не сме изневерени. Да. Благодарам. Благодарам.